Хидротерапијата претставува еден од најстарите начини на лекување, а тоа е лекување со помош на вода. Ја користеле многу одамна и сѐ уште во денешно време ја користиме заради позитивниот ефект на водата, намалувањето на земјината тежа и потисокот што го има во водата го олеснува моментот на движење, ја намалува болката во зглобовите. Заради отпорот на вода се вежба мускулната сила, се подобрува еластицитетот на меките ткива. Целосната рехабилитација е многу поедноставна и многу попријатна за пациентите кога се вежбаат во вода. Цела недела веќе сум на хидротерапија и јас сум стварно пријатно изненаден. Четири недели бев со помагала, убаво е да се вратиш на нога, иако е во вода, полесно е да шеташ во вода, да те врати мускулатурата и мислам дека е многу добра направа за спортисти да се вратат во форма после оперативен зафат. После артроскопијата извршена кај Столе, неопходна е физикална терапија и рехабилитација, која што Столе ја спроведе во склоп на нашата установа. Ја користеше хидротраката како неопходен дел, особено битен во процесот на рехабилитација кај него поради типот на интервенција кој што е направен. Потребно беше раздвижување и оптеретување постепено, што го овозможува хидротраката.